Добар ден, почитувани гледачи на Слободна ТВ во Слободен Печат. Подготвивме нова тема. Нашиот соговорник е мој колега и новинар на Македонското радио. Тоа е колегата Свето Стаменов. Поводот што го поканив колегата Стаменов се неговите многобројни книги издадени во овие 20-тина години. Дали податоците за 20-30 години се точни? 60-тина книги, 70 Стаменов? Преоку. Колега Слави, добар ден на гледачите на Слободна ТВ. Са, не викна, гостен ти видам тука, не знам колко съм интересен за публиката, меѓутоа, ајде. Ова е како Гинисова книга, ќе биде на рекорди. Па сега, дали се 50, дали се 60, тука некаде се, не сум ги бројал. Во 20 години, значи тука некако меѓу 50 и 60 книги, себе сега со ова годинашта продукција, ако заврши на крајот, може ќе бидат и 70. Во основа овие книги сте всушност реализирани интервјуа или истражувања во рамките на три области. Тоа се надворешна политика, иднината или минатото на македонскиот јазик и книги посветени на поетесата Даница Ручигај. Да. Значи, како политиколог, пред се дипломиран политиколог и незавршен магистер по политикологија и уставно право на Белградскиот универзитет, и како новинар по вокација и по работна задача, моја главна област е надворешната политика заедно со безбедноста и одбраната. Втората област е македонскиот јазик, со кого се занимава веќе во последните, може би да се каже, 15 години, тоа со сила, на сакајќи почнам се занимавам, ќе ти објаснам зашто. И третата област е овај творештвото на првата македонска поетеса Даница Ручигај, која загинува во скопскиот катастрофален земјотрес на 26 јули 63 година. Тоа е првата македонска поетеса со прва објавена книга на македонски јазик и од неа почнува така наречената женско писмо во македонската поезија. За разлика... И таа имаше така нека судбина, што многу брзо беше заборавена, намерно или ненамерно. Така да пред скоро 20 години, јас и мојата покојна сопруга Седи Искрачолович, и откривме и еве, во овие 20 години направивме, објавивме 14 книги за неа и неколку емисии на магазин. За поетесата Даница Ручигај ќе оставиме простор на крајот од разговорот, меѓутоа за разлика од првите две теми и области, таа е единствената која успева Македонија да ја спои со Словенија, истовремено да го сврти вниманието на српската културолошка јавност и со еден збор да ги помести овие граници на регионот на еден убав начин. Меѓутоа, сакам да почнеме разговорот за надворешната политика, особено што вие како политички коментатор, аналитичар и новинар во периодот од 90-тите години, па дури имате и воено искуство на просторите на поранешна Југославија, мене ме интересира, веројатно и јавноста, да ја погледнеме таа генеза на патот на Македонија во НАТО од 90-тите години. Веројатно постојат одредени периоди клучни во новинарството или клучни на тој пат што сте ги забележале? Па вака, пред, ја мислам дека беше 20 или 19 години, ми текне сега со университетскиот професор Трајан Гоцевски, прв министер за одбрана, односно министер во прва, за одбрана во првата влада на независна суверена Република Македонија. Од 2006 па се до ден денеска објуваме, реализираме интервју на Македонското радио и најголемиот интерес е баш токму НАТО. Односно, нашиот пат до членството. Членство во НАТО. Е, во тој двотомна книга, значи книгата се вика Македонија во НАТО, објавени се 40 интервјуа, во кои буквално се објаснува нашиот пат од првишниот предлог иницијатива на самиот Трајан Гоцевски, дадена на седница на Совета за безбедност на Република Македонија во тоа време, на 18 мај, дека необходно е за наша долгорочна безбедност и просперитет да Македонија стане членка на НАТО сојузот. Патот се знае како беше, тежок, трновит,
имаше услуги. Да, особено 2007-2008 беше... Да, кога се надевахме дека ќе влеземе. Ги спомнувам сите услови од тоа време и бевме дури и пред другите две членки на така наречената Јадранска повелба, Хрватска и Албанија. Меѓутоа се знае, поради грчкото вето, не бевме примени на тој Букурешки самит на НАТО. Затоа пак добивме овај стратегиско партнерство со Соединените Американски држави. Во таа година. Да. Е, со промената на власта пред 5-6 години во Македонија и со тие услови што ние ги прифатиме со предстојанскиот договор, ете, конечно, 2020 година на 4 април нашето знаме беше кренато пред седиштото на НАТО во Брисел. И токму тој период, од 1991 година, од таа седница на Советот за безбедност, па до кревањето на знамето на нашата земја во Брисел, е опишен тој пат. Клучно прашање за нашето членство како држава во НАТО е безбедноста. Меѓутоа, се повеќе аналитичари говорат дека не е НАТО само безбедносен штит за членките, туку во голем дел е и надворешно политички партнер, особено во економската сфера, каде што добар дел инвеститори им е битно државата да биде членка на НАТО заради тоа што самата инвестиција на некој начин е заштитена. Има ли Македонија сега во овој период еден вид анализа направено и вие со вашите соговорници колку Македонија доби во овој период и колку Македонија загуби кога би се споредувале со Албанија или Хрватска или други земји од Средна Европа? Значи, НАТО пред се е политичко-воена организација, која собира 31 земја со приемот на Финска и најверојатно 32 ќе бидат со приемот на Шведска во НАТО сојузот, во односно во полноправно членство. НАТО, како воено-политичка организација, е не само што е безбедностна организација која на своите членки им гарантира безбедност и територијален интегритет и суверенитет, меѓутоа таа и пред се и економски. Тоа е значен економски фактор во светот. Е, сега, колку ние успеавме, значи, ако се погледа на другите земји, по нивното членство, кажеме, Словенија 2004 година, па Бугарија, па Романија, па Хрватска 2008 година, Албанија 2008 година исто. Ние го имаме тој несреќен пат до членството во НАТО. И кога требаше да се почувствуваат економските бенефити од тоа членство, затоа што е познато дека веднаш по приемот во таа организација доаѓа до своевиден економски бум во таа земја членка. Меѓутоа, ние имавме таа несреќа покрај тоа што доста влеговме во членството, имавме таа пандемија на коронавирусот, која сите тие процеси ги закочи. И плюс тоа, нашата натешна политика, односно нашата натешна политичка ситуација во која не беше баш поволна за некој да реши да инвестира кај нас. Како новинар и како... Затоа што сепак инвеститорите бараат овај безбедна средина. Како... За да може да го инвестира капиталот и за да може да извлече некој профит од тоа. Да не се лажеме, тоа е значи интерес. Во разговорите со овие соговорници, како што се почитувани од професор Трајан Гоцевски, потоа Цане Мајановски и слично, и веројатно и други тука влегуваат професорот Димитар Мирчев, дали успевавте да дојдете до некоја проекција која, гледано од дистанца, секако би ја читале книгата, односно тоа интервју, кој е направено пред 5 или повеќе години, дали забележувате од еден процес на нивни процени дека ја предвиделе состојбата во Македонија? Не се, тешко се одговори. Како? Тешко се одговори. Тешко е. Тешко се одговори затоа што пред се тие интервју се беа наменети за анализа на актуалната политичко безбедност или политичко-економска или било каква состојба на Македонија и на македонското општество. Имаше некои назнаки дека што ќе биде, како ќе биде, меѓутоа ние сме земја со многу непредвидлива. Така. Едина е ситуација. Да. Така е. Така да некои работи, например, со Трајан Гоцевски професор, очекувавме дека тој економски бум ќе се случи во Македонија, тоа што сите параметри, сите овие статистички податоци говорат дека било која земја кој се зачини во НАТО, да кажеме Летонија, Естонија, Литванија,
овие нашиве, соседи, Бугарија, Албанија, Романија, Црна Гора, Црна Гора дури и пред нас влезе, доживеа своја економски процес. Да, да, да. Колку, толку сега, меѓутоа, ние, за жал, не. Можеме ли да преминеме на една ситуација на анализата низ призмата на овие интервјуа што ги правевте со овие професори, да се види регионот? Дали може да престане онаја стереотипија за Балканот како буре барут или Македонија како јаблоко на раздорот и да се погледне безбедносно регионот најпосле, сите држави што ги набројавте се без Србија или Косово, членки на НАТО? И без Босна. Босна не ни е директен сосед, да. Да. Меѓуто тука е. Тука е, така е во регионот. Па сега треба да ни биде јасно дека сме во една фаза на големи геополитички, геостратегиски промени во светот. Да не се лажеме дека ништо не се случува, дека се исто пред година, две или три или пет години. Значи, сами гледаме што се случува со Украина, потоа на Блискиот исток. Така е. Сега картите се мешаат. И многу паметно како ние ќе изиграме целата ситуација. Без оглед што сме ние членка на НАТО. И без обзир, без оглед на тоа дека ете, имаме тој статус, сега не знам како е статусот, пошто имаме кандидатски статус, меѓутоа имаме официјално почнати преговори со за членство со Европска унија, меѓутоа стоиме во место. Во еден интервју реков една работа. Значи, политичар секој може да биде во не само кај нас, секаде во светот. Нам ко држава, ко нација ни треба државник кој ќе предвиди што ќе се случи за 10, 15, 20 години. А таков за сега... Гледаме дека во политиката го нема. Да преминеме на втората област која особено ве привлекувала во овие 15 години, а тоа е всушност македонскиот јазик, каде што Блаже Коневски е оној меѓник, како што вие велите, во книгите и со вашите соговорници и практично македонскиот јазик се кодифицира благодарение на него во меѓународниот поредок. Дојде ли на вистина македонскиот јазик да биде нападнат со цел да се оспори македонската нација или тоа беа ефтини политички спекулации да се добие купи ден продај од одредени политичари? Вака, прво мора да ти кажам од почеток зашто со македонскиот јазик сум зафатен, се зафатив во последните 15 години. Како новинар, и сега ме рече по вокација сум надворешно политички новинар, не сум политички аналитичар, затоа и предходните одговори ги дав така. Зашто, искрено ти кажам, ова, не сум баш одушевен на нашите политички аналитичари. Со јазикот се зафатив заради тоа што се до пред 15 години, па може и 10 години, се не може да определам таа временска рамка, јас се занимавам со исклучиво надворешна политика НАТО европски интеграции. Е сега, кога во тој период дојде еден момент кога началството, кај што работев во Македонското радио, почна да ми вика, немој овој да го викаш, немој овој да го викаш. Аха. Го знаеме историски тој период. Биле страшни за публиката. Какви беа состојбите во медиумите, така е. Одамна не беше тој историски период. Пред, заробено обществе, да. Заробена држава, така е. И за да нешто работам, за да го безедам пачето леп, јас бев се фатив со македонскиот јазик. Најбезболна тема, они што мислеа дека најбезболна тема, ете, е, свето се занимава со јазикот. Е. И сега на крај, после тие 10 или 12 книги за јазикот, јас сум благодарен на тоа началство. Искрено кажувам, благодарен сум. Значи, за македонскиот јазик, имам 10 книги објавено. Еве, првата книга, мислам, дека беше како сам сртар разговорот со професорот Јудмил Спасо, тоа се 16 интервју за јазикот. Втората книга, односно, тоа беше, да кажеме, не втора, него серија од книги, беа зборниците, што ги прилили заедно со професорката Вера Стојчевска-Антич. По повод 100 годишнината од раѓањето на Блаже Коневски, тоа е навраќање кон Коневски и уште едно навраќање кон Коневски на 1200 страни, објавени околу 100 текста. Особено сакам да го слушнам ставот во тие интервјуа на професорката Антич. Стои ли на тие позиции дека навистина без Блаже Коневски Македонија немаше да има македонски јазик? Па да.
Нека тоа не треба да заборавиме, Крстек а ги следевте сите овие анализи што се правеа дека Блаже Коневски земал јазикот го искасапил и слично. Па сега, кој сака, како сака некој да мисли. Меѓутоа, еве, и тие што го прогласува за Джуджето од Небрегово, па Рацин го прогласува за Кипецот од Велес, па на крај му се поклонува Блаже Коневски. Се сеќавате ви, ние сме речи си иста генерација кога во поранешна Југославија, македонската држава или тогашна република имаше над 20-30 лекторати во земите на Европа. Не ми е познато сега каква е фактичката состојба, меѓутоа мислам дека пред неколку години луѓето се жале, па нешто отворија. Има ли некаков напредок во тие држави македонскиот јазик да се приближи до тие нации? Преку овие ваши интервјуа, дојдовте ли до некакви такви сознанија како потреба да се отвараат такви лекторати? Македонскиот јазик е фактички признат, влезен во светската мапа на јазиците. Така е. Влезен во документите на Обединените нации. Така да, од таа гледна точка, ние немаме никаква опасност. Меѓутоа, ако погледнем во времето на бивша Југославија, што се имат кажа, дали се 20, дали се 30 лекторати, ги имаше. Е, сега ние се сведовме на 10 лекторати. Тоа се сведовме ради нашите глупости, не ради нешто друго. Луѓето сега да учат македонски јазик. И сега нешто еве со овој закон најновиот сега што го донесува. Како донесува? Сега нешто се за заштита на македонскиот јазик, се надам дека ќе се поправи. Каков беше приемот на овие книги во македонската јавност? Дали барем професионалците или оние што се упатени како што се новинари, публицисти или други научници во однос на овие интервјуа? Беа ли позитивно прифатени издадените книги? Станаа блиски за студентите на крајот на криштата? А сега, Славе, тоа не може да кажам дали се ги прифатили или не ги прифатили. Јас ги издам книгите. Ги објава. Поентата е дали... Поентата е тоа што сега, например, ех, супер, Свето издаде книга, нова, те честитам вамо, таму, супер е книгата. Може тоа мене ми го говорат. Е, не знам каква е Каква е ситуацијата? Каква е ситуацијата? Дали тоа стварно го мислите, не го мислам стварно. Мислам, не испај да се фалам сега. За разлика, е, објел, да, за разлика книги, од вас, јас сум секогаш позитивен кога овај, издавање на книги. Значи, сега затоа што станува трагак во... Ке ти кажеме, кога ме викна таму пред да, непомна година? Година да, така нешто беше по повод на книга што... За новинарството, амбасадор, така е. Да, Милан Јазбе си објел за мене. Поклон пред брдот на македонскиот журнализам. Јас во тоа време имав околу 45 книги, 6, така нешто. Кога тој направи таа книга од 620 страници со 130 текста во кој во таа книга збор свој не он кажан, меѓутоа тоа е други луѓе го кажаа. Таа книга е збирка на рецензии, на мислења на колеги, така на универзитетски професори по повод моите книги. Јас до тогаш едноставно книгата ќе ја завршам, почнам друга и ја ставам вака позади, така, на полица. И не знам колку, и сега да ме прашаш колку книги, не знам. Затоа што меѓутоа таа книга ми отвори очи. Барем малку ми ги отвори очите. Пошто малку повеќе се ценам. Не да јас ќе се фалам, али јас ќе се обидам. Тие прашања не ми ги поставиле сега дали некој ја... Да, ама јас ќе се обидам да го релативизирам вашиот став низ призма на точност. Иако ќе го релативизирам, не знам колку ви е познат животот на Ван Гог. Тој има сличен став за неговите слики, а денеска неговите слики се продаваат во милионска сума. Точно е, може би, авторите од таа, не би рекол, преголема скромност. Меѓутоа, они ја кажале својата намера, го завршиле делото и остава делото да живее во реалноста. И тогаш, во тоа интервју, и сега ќе го повторам, дека книгата не умира и покрај физичкото заминување на авторот. Таа има таков живот што не сме свесни какви убавини ќе им донесе на идните поколенија. А знаеш што ќе ти кажам сега, Ван Гог, никој не го знаел тоа време кој живеел. Да, никој не го знаел. Онуре да бил зак исто. Да, исто. Нашиот Крстен Сирков никој не го знаел. Исто. Таа е вистината. Затоа реков, не сакам да ги релативизирам тие работи. И сега сакам овој интервју да го завршиме со исто така убава работа во која што вие со вашата колешка и животна сопатничка Искра Чолович успеавте. Еве ќе речам, ја коригирате ме ако грешам. Од анонимност или македонската запоставеност со Даница Ручига ја извадивте да после 15-тина години стане лицето кое ги спојува во културата Словенија, Македонија, Србија и другите држави од регионот. Па тука си го правил. Значи со Даница Ручига јас се запознав во наводници. Во наводници. Се запознав, значи
98-99 година. А до тогаш практично македонската јавност... Значи, до тогаш, дали македонската јавност, ја не знам дали знаела или не знаела, и на крај видел дека не знаела кој е Даница Ручига. И тоа се запозна со се, онак, седеки со покоен Михо Атанасовски, врвен поет, колега наш од Радио Скопје, уредник на детската редакција, седејќи у некоја кафана у, на Бит пазар и сега, у тоа време, ти сами знаеш у детскот како беше. Да, да. Работиш, па ќе идеш у кафана, пошто 12 сати работиш и 10 сати, тепаш ноќни смени, утрински смени, околу тебе има се некои бардови на македонското новинарство, така беше, Славе? Така ние беше. Носичи на буреци и, и така и добро, седим. ова за гледачите да. не се носеле бурек, ама добро. Седиме и нормално е у тоа време за вратен од Белград два факултета човекот завршил со политика ке се бави тоа оно. Извини. Седиме и почнаме не сакајќи за поезија. И од поезија знаеме само едно. Ранко Милковиќ. Пошто кога студирав во 80-те години во Белград, он беше повторно популарен меѓу нас студентите. И ја, демекеве, знам поезија. Кој? Ранко Милковиќ. И он ми вика, слушай бе, Световик, имаме нешто равно на него или подобро од него. Е, кој е тој? И па таа е, вика. Е, кој е? Даница Ручига. Така. Човекот е воднянец, а Даница Ручига е воднянка. И се знаели, заедно одраснали. И ми ја кажа приказна за Даница Ручига. И толку заврши песната. Тоа беше... Како испадна врската со Словенија? Е, сега, уште две минути. Да, повели? Значи, 98-9 година, на Зоран Иванов. Нашиот колега. Да, му е спремал книгата Амбиенцо, неговите радиокоментари. И сега да радиокоментари да го ипесниш, треба да идеш со фуснотите. Фуснотите испадна по-голем од книгата. Она што да, за да може читателот да го следи и коментарот. И у библиотека, дека националната, ај викам да видам таму текна, која е Даница Ручига. И ми донесе двете книги. И целата приказна таму трна. Заедно со Искра, од 2003 година до лани, објавивме 14 книги за неја. Последните книги се... Што е содржината на овие книги од аспект на она кога... Значи, вака, содржината е пред се објавивме, значи, незината целокупна поезија, поетско дело, тоа се две збирки. Едната е објавена 60-та година, кога сум роден јас. Едната е по-скумно. 64-та година. Значи, незина поезија? Да, незина поезија. Значи, тоа се два пати до сега објавено, 2004 година, 2003 година и сега по повод 60 годишнината на земјата загинување. Другите се книги, една книга е Радио Елегија, што со Искра ја спремивме и ја реализирав на програмата на Македонското радио. Втората книга е Ако влегаш во овој храм, тоа беше серијал специјални мисии посветени на Даница Ручига по повод 55 годишнината од нејзината смрт. Разговори, интервјуа со други, значи, луѓе? Тоа се овој сеќавање на луѓе кои познавале, литературна критика помешана со поезија на Даница Ручига, кој ги чита и читаше Искра и песни посветени на Даница Ручига. Мислам дека за една од овие емисии добивте награда во Шпанија или грешам? Значи таму за тие емисии четврто место освоивме, Нови Сад трето место на Тактус. И потоа се нареди Даница Ручига песна над песните, тоа се сеќавање на 40-ти на луѓе за Даница Ручига. И тоа книга повеќе емотивна. Луѓето како е гледале, како со неа другарувале, да, што мисле за неа. Тие што им... Следната книга беше овај Даница Ручига и книжевната критика. Тоа со Искра собравме се што постои за Даница Ручига до 2000... Во Македонија или во други држави. И во, значи, се што објавено и кај нас и надвор за Даница Ручига од литературен аспект и таа книга излезе точно во времето на короната 2022 година, мислам, или прва. Убав повод луѓето во тој период да читаат. Токму тие книги придонесува да Даница Ручига и благодарение на словенечкиот поранешен амбасадор Милан Јазбец, пошто бидејќи Ручига е по потекло по татко е словенка, словенците покажа интерес за неа. И една девојка, млада македонска, на Маја Ковач, пред три години одбрани дипломска работа на филозофскиот факултет во Лјубјана. На тема со... На тема поетскиот опус на Даница Ручига. И го браниш на македонски јазик, чист. Секоја час. И книга, незината дипломска работа напишана на македонски јазик. Во меѓувреме стапи со мене во контакт, но и пред тоа се знаев и помогна со литература. Ја преведе целокупната поезија на Даница Ручига на словенечки јазик. Од македонски до словенечки. И таа книга излезе во 2022 година.
Потикот, изликувањето на самата книга во Словенија, беше повод да одвела за славистика и македонистика на Филозофскиот факултет во Лјубјана, лани, на 5 мај, Денот на македонскиот јазик, го организира под водство на шефот на катедрата на Мита Субиото, прекрасна професорка словенка, да организира првиот воопшто симпозиум за првата македонска поетеса Данице Ручиге, за која ние требаше да сеја 15 симпозиум направи во Македонија. Требаше. Сега договорот е да тие на материјали ја учествувам тој симпозиум, да тие материјали, 10 учесници бевме, од тие материјали излезе зборник, и тоа на двојазично, на македонски и словенечки. Која година памтиш? Сега би требало да излезе. Зборникот, меѓутоа, во меѓувреме, со Искра, го подготвивме јубилејното издание по повод 6 годишнината од смртта на Данице Ручиге, со незиниот целокупен поетски опус, значи двете збирки плюс двете песни што се најдени во урнатините на незиниот дом. А не објавени фактически. Да. И за прв пат ја објавивме целокупната библиографија на Данице Ручиге и за Данице Ручиге. Тоа се околу 40 страни во кои што таксативно се набројуваат се оно што е напишано за Данице Ручиге и оно што објавило. Кога... И после два месеца излезе книгата Сребрени ноќни игре и Зарабљеници ветра на српски јазик, благодарение на нашата драга пријателка од Нови Сад, Снежана Алексич Станојлович. И тоа е за Данице Ручиге. Кога сега на сега, бидејќи исто почина... На која се навраќате вака хронолошки во тие 15 години, факт е дека има и одредени емоции покрај оној стручниот или уметничкиот дел. Мене прашањето сега ми оди во насока. Дали практично можеме да го илустрираме примерот со Данице Ручиге и дека Македонија во рамките на културата, во рамките на уметноста пристигнала барем или стигнала до полуфиналето на светскиот шампионат во фудбал? Кога би споредиле според вредноста нова што сте го направиле вие? Не, вашиот труд. За 15 години вие сте извадиле дела или дело од една личност која практично... Значи, Славе, сега нема да бидам, да кажеме, скромен. Да, не може. Факт е дека јас и Искра, мојата Искра, ја оживеавме Данице Ручиге. Тоа се обидам значи, да кажа. Значи, ја оживеавме, буквално, беше таа заборавена 30 години. Првата македонска поетеса заборавена воопшто. Пак илустрирам со примерот, очигледно што... дека уметниците, кога делата им ги извадиле, сватиле колку биле пред времето. Со тоа што направиме за неа и, и книги од издадовме, и симпозиум се направи во Лјубјана, промоциите што ги направивме. Сега, со Искра спремавме исто едно јубилејно издание кое требаше да излезе. Значи, тоа јубилејно издание на таа прва книга, Лебедовата песна на Зарубничката ветра, со тоа да ја изокружиме таа година 2023-та, која покрај тоа што беше година нова на Ацо Шопов, требаше да биде година на Данице Ручиге. Факт е. Мислам, нема што да кажем. Така е, дека е тоа исклучителен подвиг. Тоа го направихме и јас Искра. Е, сега, што ми останува? Ми останува сега, ако Данице Ручиге направив мит, се има сега да направим мит од Искра Чолович. Затоа што заслужува. Оно што го направи Искра за незиниот живот. Јас мислам дека тие што многу се фалат, им треба 5 животи да го направат. А Искра се уште не знаеме што има направено. Што не за другите што имат направено. Така, тоа ми е сега за почитување и за поздравување се идеите што ги реализирате и за кои после известно време се гледа тоа претворено во книга, каде што практично јавноста ќе може да се запознае. За крај на овој разговор би сакал да ми дадете кој се одговор што правите во овој период и дали може да очекуваме нова книга до крајот на годината? Значи, во овој период, не знам ни како се викам, бидејќи Искра почина на 14 декември, се што сум некој хаос, мислам, лично, ке си бидам и... Бидејќи ние бевме една душа во две тела. Се оно што го постигна благодарение до сега, што викаш ти 60-70 книги, не знам ни колку се, не ги памтам ни бројам, е благодарение на неа. Сега сум сам и сега само работата може да ме спаси. Ете, кажав некој, значи деновиве треба да влезе во печат таа книга за Баже Конески, Баже Конески македонски тестамент.
со 37 интервјуа, што ги президов 2021 година. Во меѓувреме колегата Унтерскиот професор и мој драг пријател Цане Мојанос, ја колеги сме по бидејќи сме по политиколози, да. Го подготив, ја подготив втората наша заеднична книга, првата беше Политиколошки вивисекции во етерот, а сега ова се вика Радио Диоптри, во која се 16 интервјуа посветени на односно фактички вистинска политсоциолошка анализа на македонското општество, што ја ги работевме во последните две години. Во меѓувреме со колешката, моја драга колешка од Македонското радио, Бињана Таневска, реализиравме на специјална емисија по повод 20 годишнината за гнувањето на председател Борис Трајковски и ја подготвиме книгата со 4 специјални емисии кои сме во последните 20 години направили за Борис Трајковски. Таа книга се вика Господа ја благослови Македонија, а пред 10-тина ден излезе и аудио CD од последната емисија. Исто така, бар се надам до направив некој план коба ја ги пролет лето 2024-та, треба да излезе втората книга заедничка со професорот Димитар Пандев. Првата се викаше За македонистиката отворена со 20 интервјуа, а ова втората се вика Отворена за македонистиката и со 20 интервјуа што ги реализира по последните 2-3 години. И на крај, ако дај Господ, што викам, што вика констракта... Биче. Знам. Боже здравја. Боже здравја. До крај на година, за 5-тиот и 6-тиот том на македонски безбедност на новините со професор Трајан Гоцески, со кого ја реализирано во последните 15 години може 100 интервјуа. И со тоа фактички да го заокружам тој циклус од 37 години поминати како новинар на Македонското радио, Радио Скопје. И на крај, еве, ќе откријам едно и две тајни, што се вика, не се ни тајни, не чисто нака. Словенечкиот амбасадор Милан Јазбец. Јас подготвував втората книга за мене, кој беја и бардот на македонскиот журнализам. Меѓутоа, последниот разговор наш беше дај светот ќе направиме трилогија, пошто таа книга веќе двете книги, првата и втората имаат преку 1500 страници. Така да се надевам дека крајот на годината ќе биде трилогија и истовремено тој спрема, подготвува книга сеќавање за Искра Чолович. И еве пиде некако 57-8 сеќавања стигна веќе. Книга да се подготвува и се надевам дека ќе излезе баш на годишнината на смртта на Искра. Стамена, ви благодарам за овој разговор, особено што јавноста ќе може да ги прочита овие книги, да дојдат до неа, и особено што книгата има таа предност, не како телевизиска или радиоемисија, порано тешко беше кога ќе се емитува телевизиска емисија да повтор па да се гледа, сега ја имаме таа предност. Во секој случај, честитки за направеното и ви пожелувам успех и понатам во издавањето на книги, за да може македонската јавност колку што е можно повеќе да има публицистика, да има пишан збор за одредени теми. Во случајот, надворешна политика, јазикот македонски и поезијата на Даница Ручевај. Ти благодарам, Славе, за учеството. Не знам колку бев интересен за гледачите со оглед на тоа дека сега најбитни знаеш што се кај нас. Јас сум само обичен човек кој работи. Благодарам. Ништо повеќе од тоа. Почитувани гледачи, беше ова колегата Свето Стаменов, новинар на Македонското радио, кој за неколку месеци заминува велат во заслужена пензија, меѓутоа нема да престане да работи, како што го слушнавте, ќе продолжи да пишува и да твори, да ги бележи овие наши секојдневие и актуелности со цел да останат трага за идните поколенија. Ви благодарам за вниманието.